Сепак, да, како што кажавме, 3070 евра од метар квадратен е во третиот квартал највисоко достигната тргувана пазарна цена на недвижност во центарот, апсолутно, да, во центарот на Скопје. Тука се работи за договори, конкретно се работи за продажба која што е од директен инвеститор, односно се работи за нова градба во центарот на Скопје, меѓутоа сепак просекот во општина Центар, ја земаме за пример, како најатрактивна општина за купување недвижност, е некаде околу 1600 евра, меѓутоа, за да граѓаните им биде појасно, мораме да прецизираме дека во оваа сума влегуваат и оние стари станови кои што се можеби и пред земјотресот, кои што се можеби наоѓаат на трет, четврт спрат без лифт, на кои што е потребно исто така голема инвестиција во нив, односно реновирање, или пак се наоѓаат договори, чии преддоговори и купопродажна цена се исплатени кога почнала да се гради самата зграда, што значи дека доколку сега имаме главен договор за купопродажба, на него му претходело преддоговор, можеби кога зградата била во фаза на копање дупка, пред 3 или пред 4 години, зависно од големината на зградата, зависно од рокот за изведба на самата зграда, и тогаш граѓаните платиле сума која што е далеку помала од сега, бидејќи ја платиле пред 3-4 години, кога сѐ уште оној голем раст кој што ние го детектираме не беше присутен.